E, misli. A, znači samo tebi ti sjevo. Bolestan je kulminacija. Се разведувам со сопругата и вчера си поднесив оставка на градоначалничка функција. Како бе така рецена? Така. Не можам веќе да издаш. Чека се два дена пред избор ли да му меќам? Знам, ама тоа нема да го знаат никој, само ти ќе го знаеш. Мислам да го правам тоа после избори, меѓу тоа не можам да издажам. А што ти е на болест брзна? Тоа е на нервна база, автоимуно заболување, немам разбирање никакво дома од сопругата, не знам, се ми е хаос. Сакав тоа да го направам у понеделник, ми ќе тоа... Ама че тоа бајме од... А ке па падне состав? До локална, за министр за локална сум опра. Написме на подне Софија Братев че. Добро бе, ќе те изолирам од активност. Затоа ти си јавувам, јас знаеш дека ако работам, ќе бидам само штетен сега вака по тоа над предлучите. Добро. Добро бе да се скријам настрем. Ајде. Ајде.